Pa to ne može da se pretpostavi, može da bide i utre, a može da bide i zadutre, tako što nije da je čuvame crkveta, da je gradime crkveta, da gradime odnos i relacije sa drugite pomesni pravoslavni crkvi, to će dojde кога ќе се исполни времето како што порачува и апостолот Павле. Вселенската патриаршија, која не упатуваше на тоа и за која, впрочем, се подпишани сите православни цркви во Шамбези дека така треба тоа да се случува, не прифати во заедничко сослужување, во канонско единство со сите православни цркви. Ако ни даде томос, ние ќе го прифатиме, но условите кои ни се поставуваат се неприфатливи за нас. Кажување од името Македонска православна црква, одстапување на македонската диаспора и признавање еве и на украинската црква која ја призна Цариград.